Добро вечер, започнуваме со дневникот на Канал Плюс и ве дел од случувањата во регионот. Архивот е институција која чува голем дел од обштествената и национална меморија. Македонскиот архив секојдневно е на услуга на граѓаните. Денес е меѓународен ден на архивите. Штипскиот градоначелник денес организираше прием на младите спортисти кои постигнале успеси на државни надпревари. Во Кочани наградени се најуспешните екипи и поединци во училишните лиги во ракомет и мал фудбал. Собранието на Македонија ги изгласа измените на законот за пензајско и инвалидско осигурување, со кое се овозможува откуп на стаж. Денес е меѓународен ден на архивите, можност за подигање на јавната свест за архивискиот материјал и архивистите. Архивот е ризница чие богатство е со непроценлива вредност како дел од колективната општествена меморија. Граѓаните и компаниите секојдневно користат, а може и да депонираат секакви документи во оваа институција. Денес е меѓународен ден на архивите. Ова е повод денес да го посетиме регионалниот архив во Штип. Оваа институција ги врши, пред се обезбедува чување и заштита на архивскиот материјал. Обезбедува соодветни услови за нивно чување и стои на услуга на граѓаните. Тука сме да помогнеме на секое барање, на секој еден граѓанин кој што ќе се обрати кај нас за помош. Ние стоиме на располагање и секогаш излегуваме во пресрет. Освен што има задача да ги чува архивските материјали, истовремено и граѓаните можат да ја донесат својата лична документација. Претежно донесуваат документи од истокот за некои писатели, уметници и други познати гиганти. Последно време најактуелно е во последно време пензионирањето, остварувањето на пензиското право на личностите. Секогаш, значи, оние барања во поглед на тој дел, ние сме тука, значи, ги решаваме барањата од страна на граѓаните. Воено-регионалниот архив во Штип е на прагот и на модернизацијата. Значи, ние одиме во насока на електронските документи, значи се вршат оние подготовки, се воведува дигитализацијата како процес во архивите. Функционираме, значи, се уште на самите почетоци сме, не сме на длабоко навлезени како што е ситуацијата во архивите низ светот и низ Европа. Кај нас се уште рано тој процес, меѓутоа ние сме веќе во фаза на обезбедување и функционирање на дигитализацијата на архивскиот материјал. Македонскиот архив е формиран на 1. април 1951 година. Конкретно, Државниот архив во Штип ја започнува во 1956 година под називот Државен архив за Штипската околина и ги опфаќа сите градови од истокот. Штипските улици Вита Попјорданова и Мирче Ацев целосно се реконструирани и од денес се пуштени во употреба. Обновени се 3500 метри квадратни со околу 2 милиони динари општински средства. Наскоро ќе се обноват и дел од улиците во приградските населби. Речи си сите улици во Штип добија или ќе добијат нов лик. Денес свечено беа пуштени во употреба реконструираните улици Вита Попјорданова и Мирче Ацев. Станува збор за обновениот дел по коцката на улицата Вита Попјорданова и комплетно обновената Мирче Ацев. Инвестицијата чини околу 40.000 евра. Жителите задоволни од досега сработеното кога станува збор градешната офанзива што деновиве се случува во Штип. Ние, како граѓани на ова населба, а исто така и таксистите, и реагира сите и сметам дека на овој начин сега задоволството ни е големо. Се прави за градот да има убава, мислам, инфраструктура која е многу битна за поврзување на сите општини, на сите делови од градот. 7 штипски улици веќе се асфалтирани, а следува асфалтирање на уште околу 13. Наскоро ќе почнеме, значи, асфалтирање на Христијан Карпош. Жителите на вистина долго време чека таа улица да биде направена. Потоа ќе се асфалтира улицата Лески, улицата Лисец, Вардарска, улица Драги Крупишки, улица Широк Дол, дел од улицата Сутјеска, најверојатно Иволо Рибар, Васил Доганџиски. Верувам дека ова година ќе ја завршиме асфалтирањето на и поврзувањето на населбата Мазги со населбата Деснаци со нова улица која многу ќе го скрати на некој начин патот до овие две населби и ќе молиме на жителите. Покрај фреквентните, нов лик ќе добијат и улиците во штипските приградски населби и села.
ќе се асфалтираат улиците во село Чардаклија, каде тендерот е во завршна фаза. Железничка почнаме да го работиме водоводот и ќе асфалтираме улиците во Горна и Долна железничка. Влезовите на градот од Чардаклија и од Три чешми ќе бидат до кружниот тек комплетно. Санирани со нови улици. Ќе се направи асфалт до селото Сувогрло, Пукче веќе половина го завршивме, во село Долани и улици во село Селце, Драгоево и во Врсаково. За целата градежна офанзива предвидено е од буџетот на општина Штип да се издвојат околу 1 милион евра. Привршува реконструкцијата на водоводната линија во село Блатец-Виничко. Семенуваат старите дотраени цевки. Комуналното предпријатие во Виница тишко ги наплаќа старите долгови, што е предуслов за идни вложувања во мрежата. Блачани, Бистрата планинска вода повеќе нема да ја пијат од азбестни цевки, чија старост е речиси 5 децени. За месец дена ќе започне приклучувањето на новата водоводна линија, чија планирана реконструкција е завршена со 85%. Од тендерот што опфаќа 4367 метри, уствари 4637 метри, веќе е околу 85% завршено и останува уште 15%, значи за да се доврши главната линија и уште 2-3 шахти нели се да се довршат. Така. После тоа, откако завршат нели изведувачите на тендерот, останува работата на јавно предпријатие Кале Блатец да почнеме етапно да ги приклучуваме граѓаните. Проектот со кој е предвидена замена на 4367 метри водоводна линија го финансира Министерството за транспорт и врски е во вредност од 8 милиони денари, а според градоначалникот Дончев обезбедени се уште 1 милиони 200 илјади денари од бирото за регионален развој со кој ќе се овозможи реконструкција на уште околу 500 метри. Со овој зафат 300 домакинства од селото ќе бидат покриени со проектот, а уште 100 ќе чекат нови тендери. Практично со овие речиси 5 километри и претходните 1000 метри кои беа реконструирани 2002 година, село Блатец од 8 километарската стара мрежа ќе заврши цели 6. Меѓутоа, актуелното раководство во комуналното предпријатие се уште мака мачисто за старените долгови од 1 600 000 денари кои се влечат со години. Наплатата во ЈПК Блатец е сега за сега околу 70% од новите побарувања, но има доста застарени побарувања кои луѓето мора секако да си платат само со нарати. Правиме договори за отплата на рати и негде вкупно имаме уште 1 600 000 денари стари побарувања. А тоа ако не го наплатиме, значи комуналното фактички не може да најде излез од кризата. Во некогашната општина Бладец од 1600 жители на список, во моментот родното огниште го чуваат помалку од 1000. Останатите кон селото навраќаат во текот на летото. Пешачката патека покрај Брегалница Штипјани секојдневно ја користат. Локацијата позади Исарот, за која никој во Штип предходно не имал проекција дека може да биде најпосетуваното место за рекреација, во летниот период е атрактивно шеталиште, но за жал и мета на вандализми. Патеката околу Исарот е изградена ланската година и таа треба да им служи на идните генерации. Ова на бронзено месинганата табла, прикачена на една карпа над легендарната пештера под Исарот, стои запишано како аманет за сите оние кои ќе ја користат за неа да се грижат. Фреквенцијата на патеката е видлива секој ден, посебно во вечерните часови. Многу значи ова што го направи градоначалник. Па може и подобро да биде, секогаш може подобро. Меѓутоа, една година по предавањето во употреба, откако пофалби за незината функција почнаа да пристигнуваат од секаде, одеднаш се појавија несовесни граѓани кои со своето вандалско однесување сакаат да го издевалвираат сето она што локалната самоуправа заедно со градоначалникот Захариев го прави за градот и граѓаните. Патеката е добра, меѓутоа гледам дека некои клупи се искршени. Мислам дека е сега за сега добро. Не е толку лошо, не е толку лошо. Не. Едино таму некои клупи шо... Тоа е па најлошо нешто, што скршени некои клупи. Тоа треба, ако се види, да се забележа кое е и да се казне. На некои делови од патеката се забележуваат искорнати бехатон плочки, на други места искорнати делови од клупи, а неретко сметот наместо во корпите за отпадоци се фрла на секаде долж и околу патеката. Ваквите поединични случаи на несовесност ја прават града сликата и впечатокот за овој најголем проект во последната деценија. Граѓаните на кои им значи ова патека со осуда за ваквите изливи на негрижа на поединци. Локалната самоуправа пак во моментот, освен санација на оштетувањата, не е во можност на друг начин да им застане на патот на вандалите.
Истокот и годинава ќе настапи координирано во прскањето против комарците. Обштините во различни термини вршат прскање, што го намалува ефектот во уништувањето на комарците. Штип и Кучани се обштините каде се уште не е прскано. Се известуваат граѓаните на територијата на општина Пробишти и Пивиница дека утре и задутре ќе се врши адолитицидна дезинсекција, односно прскање на комарци. Терističко дезинсекционо третирање за заштита од комарци со широко појасен инсектицид во Пробишти поточно ќе се врши утре во период од 22 часот до 5 наредниот ден. А во среда и четврток во 30 часови на територијата на Виница исто така ќе се спроведе терističко дезинсекционо третирање. Прскањето ќе биде од земја со еколошки инсектицид и најважно сите пчелари да ги превземат сите необходни мерки. А во случај да не се спроведе акцијата поради неповолните временски услови, дезинсекцијата ќе се одложи за наредниот ден во ист термин. Кочани и Штип се уште немаат прскано против комарци, инаку првично за прскање против комарците беше сите општини да се организираат и во исто време да извршат третирање, односно дезинсекција. Но и оваа година третирањето против комарци на истокот не е заеднички, затоа ефектот ќе биде мал. Изгласани законските измени за откуп на стаж. Сите што сакаат да откупат стаж, работеле во компании кои веќе не постојат, во период од една година ќе треба да поднесат барање до Фондот за пензијско и инвалидско осигурување. Собранието на Република Македонија денеска на 59-та седница ги изгласа измените на Законот за пензијско и инвалидско осигурување со кое се овозможува откуп на стаж. Лицата кои сакаат да откупат стаж во период од една година треба да поднесат барање до Фондот за пензијско и инвалидско осигурување. Главните услови од овој закон се следниве. Значи, прво, лицето треба да има неплатен стаж. Втора работа, треба да има регистрирано М1 пријава и М2 дека работело во односната фирма. И трета работа, истата фирма мора да биде ликвидирана, односно бришена од регистрите, дали од судски регистр или од регистрот од централниот регистр или пренесена од судски регистр во централниот регистр. Сета оваа работа ќе врши Фондот за пензијско и инвалидско осигурување. Странката само ќе поднесе апликација, ќе наведе за кој период се работи неплатениот придонес и каде. Неплатениот придонес за кој може да се врши откуп се однесува за периодот до 31.12.2008 година. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов информира дека голем број граѓани кои поради ликвидација и стечај нивното работно место е затворено и останале без работен однос, а со самото тој и придонесите за пензијско и инвалидско осигурување не им се платени. Со ваквите измени на законот ќе им се помогне на голем број граѓани кои се соочиле со овој проблем. Стажот ќе се плаќа по повластена стапка од 50% од основницата за пресметка и плаќање на придонесот и ќе чини околу 2800 динари. Електронскиот индекс на Универзитетот Гоце Делчев неколку години се практикува како моќна алатка која на студентите им заштедува и време и пари. Студентските служби се трансформирани во студентски архиви. Една од најголемите придобивки кои на студентите им ја нуди Универзитетот Гоце Делчев од Штип е електронскиот индекс. Станува збор за сложен софтвер кој е дело на експертите по информатика при универзитетот. Основата е платформа изработена од Microsoft, која подоцна е доработена да биде соодветна за потребите на студентите, да не чекаат пред шалтери, но пред се да заштедат од провизиите кон банките. Секој семестар по стотици илјади различни трансакции кои во повеќето случаи се врзани финансиски со таксини марки, со уплати минимални, но уплати према универзитетот, како што е, да речеме, студентската пријава која што чини 20 денари, но треба да се уплати. Е, сега тоа е на некој начин надминато. Студентите од дома си пријавуваат за испит, си заверуваат семестер, си уплаќаат минимални трошкови. Според проценки од страна на универзитетот, студентите сега секоја година плаќаат 200.000 евра помалку за провизии во банки или пошта од предходно. Поради ова, но и поради олеснителните околности кои ги имаат при пријавување на испити или колоквиуми, заверка на семестар и така натаму, електронскиот индекс е општо прифатен од страна на студентите, посебно оние кои живеат во други градови. Го користиш ли електронскиот индекс? Да, го користам. И според тебе, дали е од големо значење за студентите, во што ви помага? Па, мислам дека е од големо значење.
Кои са привилегиите, кои ги имате со електронските? Во секое време е достъпен. Може да електронски да се прияви изпит, да се платя. Много е по-едноставно, нема много малтретиране. Добро, ще има електронски индекс, бидейки е достъпно във всяко време и много е по-практично. Добро е за луѓе од други градови, бидейки не мора да доаѓаат веднъж во штип за пријавување, но можат и од својот град да се пријават. Можат и преку интернет да оплатят и едноставно. Електронскиот индекс е во интерес и на координирање и контролирање на работата на вработените во универзитетот, посебно оние кои беа вработени во службите за студентски прашања. А сето тоа го правевме за да излеземе во пресрет на студентите, да не бидат на некој начин уценети, да не бидат злоупотребени и едноставно да го гледат универзитетот со други очи, не преку призмата на студентски прашања и преку администраторот кој што ги работи на студентски прашања. Тоа беше целата заложба и мислам дека во тоа успеавме после 8 години. Сега студентската служба е трансформирана во студентска архива, затоа што согласно законот сите документи на студентите мора да се чуваат и во дигитална и во материјална форма. Во дигитална форма се чуваат во информативниот центар при универзитетот, а задачата на оние кои биле вработени во студентскиот сервис е документите во материјална форма кои бројат околу 50 за секоја академска година за секој студент да ги сортираат во посебни досија за сите 18.000 студенти. Документите и во електронска и во материјална форма се чуваат 40 години. Од ебола досега починали 11154 лица, а бројот на заразени достигна 27219 лица, соопштија Светската здравствена организација. Нови случаеви се пријавени во Гвинеа, Либерија и Сиера Леоне. Најголем број на загинати заразени е регистриран во Либерија, каде 4806 се починати, а 10666 се заразени. Од 9 мај во оваа земја официјално е прогласена состојба без ебола. Меѓутоа, болеста се уште не е намалена во Сиера Леоне и Гвинеа. Земјотрес со интензитет од 5,3 степени по Рихтер, изутринава ја потресе Атина и засега нема информации за жртви и оштетувања. Главниот град на Грција последователно беше погоден од голем број потреси, најголемите со јачина од 3,8 и 3,3 степени по Рихтер. Првиот потрес се случил во 4 часот по локално време во Егејско море, со епицентар на 77 км северозападно од Атина и на 26 км северозападно од Халкида. Бројот на лицата кои загинаа при превратувањето на туристички брод во реката Јангце во јужна кинеска провинција Хубеј, според последните податоци се искачи на 434. Телата на уште две жртви утринава се пронајдени и извадени од водата на реката. Во време на несреќата на бродот имаше 456 патници и членови на екипажот. УНИЦЕФ во својот последен извештај предупредува дека во Франција не се почитуваат правата на 3 милиони деца кои живеат во сиромаштија, на 30.000 без дом, 9.000 живеат во импровизирани бараки и 140.000 секоја година излегуваат од школскиот систем. Неколку пожарникари загинаа во голем пожар во магазин за гориво на 30 км југозападно од Киев. Експлозијата се случила во склад за гориво во близина на Василков. Неколкумина пожарникари се мртви, мобилизирани се спасувачи. Македонските кикбоксинг репрезентативци, меѓу кои и делчевчанката Кристина Стојчевска, со три медали се вратија од светскиот куп кој се одржа во Римини. Милан Кубин со три победи го освои купот во категоријата до минус 89 килограми киклайт. Димитар Георгиев пак со една победа и пораз во категоријата до минус 79 килограми киклайт во полуфиналето се закити со бронзен медал. Делчевчанката Кристина Стојчевска пак со пораз во полуфиналето во категоријата минус 55 килограми киклайт се закити со бронзен медал. Инаку светскиот куп во кикбоксинг, кој уште се нарекува и Best Fight, се одржа во Римини, Италија, со присуство на околу 2100 надпреварувачи. Во текот на целиот турнир имаше висок квалитет на борби, па затоа и одличен е успехот на македонските кикбоксинг репрезентативци. Ова воедно е одлична подготовка на нашите најдобри кикбоксери пред предстојните настапи кои што ќе ги имаат ова лето. Денес во општина Штип градоначалникот Илчо Захариев оствари прием на 60 ученика од Штип кои имаат достигнато значајни спортски резултати.
Учениците се представници од речиси сите општински училишта, а имат освоено медали на државни првенства на училишен спорт. Честитки и признанија за остварениот успех денес им беа доделени од градоначалникот Захариев. Денеска беше празник во општината затоа што денеска дојдоа нашите деца кои постигнаа врвни резултати во повеќе спортови на државно првенство. Да истакнам дека преку овие деца ја гледаме иднината на Штипска спорт. Дефинитивно нашиот спорт има иднина, а политиката на сите тренери, на сите клубови во нашиот град, имаме 17 клубови кои се надпреваруваат во прва лига, да биде да продуцираат собствен кадар. Меѓу учениците кои постигнале високи спортски резултати се учениците од Средното општинско училиште Јане Сандански со професорот Мијалче Маджаров. Денеска е еден голем ден за сите ученици спортисти, исто и за учениците од нашето училиште. Средното општинско училиште Јане Сандански постигна огромен резултат на Државното првенство во атлетика, кој освоија 7 медали на Државното првенство во атлетика, кој се одржа во Куманово. Ние сме ученици од СОЛ Јане Сандански. На турнирот во Куманово освоивме 2 место во штафета. Имавме освојување и во скок во далечина, во фрлање на ѓуле и шпринт трча. Млади спортисти со освоени 2. и 3. места во екипна и поединична конкуренција во одбојка се учениците од основното училиште Димитра Влахов во Штип. Ми е многу мило што ја освоивме оваа награда. Пред се голем успех за училиштето, а и за нас. Ова го постигнавме со голем успех и труд и верба во себе. А најголем мотив за ова ни даде наставникот и водич Павле Тодоров. Многу сме горди што ја добивевме ова награда. Пред се ова е со голем труд, а исто така и голема благодарност до нашиот тренер Трајче Тасевски, кој посвети голем дел од неговото внимание и време за нас. Денеска и во Кочани во спортската сала Никола Карев беа доделени наградите за неуспешните екипи и поединци во училишните лиги во ракомет и во мал футбол. Во спортската сала во основното училиште Никола Карев во Кочани на пригодна свеченост беа доделени наградите на неуспешните екипи и поединци од училишните лиги во ракомет и мал футбол. На надпреварите учествува основните училишта од градот на кои им беа врачени пехари и дипломи. Со завршувањето на учебната година завршија и двата турнира кои што се организира во мал футбол односно и во ракомет. Значи по шести пат го организиравме турнирот во мал футбол, а за прв пат оваа година турнирот во ракомет. Интересот кај училиштата е секоја година се поголем, затоа што спортските клубови во училиштата веќе функционираат и вниманието се обрнува на масовниот спорт. Инаку, општината, како и секоја година, ги поддржува сите надпревари, како што беше надпреварот во шах, надпреварот во кошарка за машки и женски и сите кои што понатаму би пројавиле интерес. Во надпреварите од мал футбол првото место и припадна на екипата од основното училиште Никола Карев, второто на екипата на Раде Кратовче, а третото на екипата од основното училиште Свети Кирил и Методи. Најдобар фудбалер е Илија Христовски од основното училиште Никола Карев, а најдобар голман Стефан Ковачевич од основното училиште Раде Кратовче. Кај надпреварите во ракомет првото место го освои екипата на основното училиште Свети Кирил и Методи, второто екипата на Раде Кратовче, а третото место екипата на Никола Карев. За најдобар ракометар е прогласен Марко Илиевски од основното училиште Свети Кирил и Методи. Јас сум Илија Христовски, учам во основното училиште Никола Карев, 9 одделение. Јас сум избран за најдобар играч на турнирот. Сега се запишав на спортската академија во Штип. Јас играм везен. Тренирам веќе 5 години во ФК Кочани. Јас сум Марко Илиевски, учам во основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани. 9-то одделение сум. Пофален сум за најдобар ракометар. Имаше пријавено од 4-те училишта, значи има интерес. Сака да играат децата ракомет. И јас тренирам веќе 3 години ракомет во Торо Спорт во Виница. Надпреварите во мал футбол се одржаа по 6-ти пат, додека надпреварите во ракомет прва година.
Во Виница беше спуштена завесата на вториот мемориален турнир во мал футбол во чест на капетанот Кирчо Димитриов. На турнирот учествуваа 14 екипи, а победа екипата на Максимус од Кочани, која во финалето ја совлада екипата на Македонија од Подлог. Значи порасно во традиција да го одржуваме турнирот. Се надеваме на арената година ќе имаме уште значи по-масовно приловување на екипи и ќе биде Подлог. Значи оваа година турнирот траеше некаде околу 14-15 дена. Се одвиваше, значи во ден се играе околу 2 до 3 утакмици. Победници на вториот мемориален турнир се, значи трето место зема екипата на Зрновци, второ место зема екипата на Македонија Подлог. Како организатор на турнирот се јавува локалната самоуправа на Виница под покровителство на градоначалникот Емил Дончев. Тој ги обезбеди, значи поголемиот, значи првото, второто и третото место, значи паричната награда. Пехарите беа обезбедени значи од семејството, додека поединичните награди беа обезбедени од музеот Теракота Виница. Севкупниот победник на турнирот заработи 20.000 денари. 15.000 денари изнесуваше паричната награда за второпласираната екипа, додека за третопласираниот тим беше обезбеден ваучер во износ од 10.000 денари. За најдобар играч на турнирот беше прогласен Борче Петров од Максимус, а за најдобар голман Столе Митров од истата екипа. Турнирот се одржува во чест на капетанот Кирчо Димитриов, кој загина во воениот конфликт во 2001 година. Овде завршуваме со дневникот, следете не на социјалните мрежи и на вип порталот kanalplus.mk. Ви посакувам пријатна вечер.